За само 6 дена регистрирани се 57 нови случаи на коронавирусот во земјава. Од нив 4 починаа. Сите над 70 годишна возраст и невакцинирани, покажува последниот извештај на Институтот за јавно здравје. Починатите лица се две во Скопје и по еден Битола и Тетово. Во однос на минатата недела, бројот на регистрирани новозаболени од ковид е намален за 48,6%. Евидентирани се 57 нови позитивни случаи, со намалување од 48,6% во однос на минатата недела. Во тековната недела пак, регистрирани се заболени лица во обштините од 8 градови. Најголем дел од случаите се од Скопје, а највисока инцидента е регистрирана во Делчево. Заболените од ковид се во сите возрастни групи, но најголем број на случаи има пријавено за возрастната група на 60 години. Тројца починале во болнички услови, а кај три лица биле регистрирани коморбидитети. Од 15 септември во земјава се регистрирани вкупно 1560 заболени и 20 починати лица од коронавирусот. Од појавата на првиот случај на COVID-19 на 26 февруари 2020 година, пријавени се вкупно 351876 заболени со COVID-19 и 9999 починати лица асоциирани со COVID-19.